Градоначалникот Јакимовски одржа предавање на повеќе теми на учениците средношколци од колеџот Јахја Кемал. Тој зборуваше за образовниот процес, подвлекувајќи дека образованието е главниот темел на животот и дека образованата младина е иднината на нашата земја. Вложувајќи во образованието, вложувате во поквалитетен и подостоинствен живот, рече Јакимовски. Малку има од вас што им е омилено учењето. Она што јас би сакал вам да ви го препорачам е вашето образование, кое што некогаш нормално ви е тешко или ве мрзи да учите, или има лекции кои што тешко се совладуваат, или се неразбирливи, или пак си поставувате прашање што ова мене ќе ми треба во животот, морате да го сватите како една штедна книжка. Како пари кои ги штедите во банка за да еден ден ги трошите. Што тоа значи? Колку вие денеска ќе вложите во вашето образование, во основното, средното и високото образование, толку ќе трошите цел живот. Ова е периодот, вие не создавате капитал, кој ќе почнете да заработувате пари. Вие сега го создавате капиталот. Кога се образувате и кога станувате спремни и се вооружувате со вештини со кои што ќе можете да се справувате во животот. Учениците беа запознати со работата на локалната самоуправа, нејзините главни цели и задачи и за тоа зошто општина Карпош е лидер во Македонија по транспарентно работење, зошто многумина сакаат да живеат токму во оваа општина и за тоа колку труд и посветеност треба да се вложи за да се дојде до ваква општина каква што е Карпош. Кога некој ќе одлучи да живее во Карпош, тој вели вака: во секоја населба јас имам училиште. Во секоја населба имам градинка. Ако сакам детето да ми учи, да ми оди во приватна градинка, имам и приватна. Не една, туку четири приватни градинки. И тоа многу квалитетни. Ако сакам да ми оди во приватно основно училиште, имам веќе четири приватни училишта. Ако сакам во средно приватно, исто така, имам каде да учи моето дете. Имаме и универзитети, тоа е Универзитетот за менаџмент, кој е приватен универзитет и кој што успешно функционира. Го имаме Машинскиот, Електрофакултетот, Рударско-металуршкиот факултет, Факултетот за драмски уметности, Педагошкиот факултет. Сето тоа влијае за квалитетот на животот во една општина. Предавањето на Јакимовски учениците го следеа со огромно внимание, а потоа се разви дискусија, се поставуваа прашања на кои градоначалникот одговараше.